Секојдневно посетуваме многу голем број на веб страни, кои што ги користиме за читање вести, пребарување податоци, социјални мрежи и друго. Секоја веб страна користи протокол за комуникација и безбедност. Многу е битно да знаеме кои веб страници користат безбеден протокол и кои се безбедни за посетување. Најпрво, безбедносна врска, односно веб страниците кои што користат HTTPS, HTTP Secure Protocol, ни даваа дознаење дека конекцијата од нашиот компјутер до веб серверот, каде што е хостирана страната, ќе биде енкриптирана. Тоа значи дека сите податоци и целиот сообраќај што ќе го направиме на таа веб страна, ќе биде само помеѓу нас и веб серверот. Особено, ова е важно за веб страниците, каде што ние внесуваме корисничка сметка и лозинка, бидејќи сакаме тие податоци да бидат само помеѓу нас и веб серверот, за да не може некој трет да ги пресметне измеѓу. Дополнителни алатки кои што можат да се додадат на нашите прелистувачи, како add-ons на Firefox или Chrome, за да не предупредат за тоа дали е безбедна веб страната или не. Bitdefender Traffic Light е add-on кој ни овозможува да ни каже на веб страната што сме отвориле дали е безбедна или не. Додека пак, Avast Online Security има дополнителна можност каде што нашите пребарувања на Google ги означува од левата страна со икона, во зависност од колку е безбедна веб страната, ќе биде зелена, жолта или пак црвена. Ако е зелена е безбедна, жолта не е сигурна и црвена дека не треба да се посети таа веб страна. Да преминеме на демото. Со кликнување на катанецот во левиот агол на адрес барот, можеме да видиме дека е прешкртан со црвена линија. Кога ќе кликнеме на него, ни кажува дека оваа веб страна не е секјур и дека не користи HTTPS. Додека пак ако отвориме на Google, тука можеме да видиме дека катанецот не е прешкртан и можеме да видиме дека конекцијата е безбедна. Ни кажува дека е верифицирана конекција за безбедна и користи HTTPS протокол за комуникација. Сега да се навратиме на дотоците кои ги спомнавме предходно. Првиот е Bitdefender Traffic Light, кој ќе го инсталираме во моментов. Од кога ќе се инсталира, во десниот кјош, во барот на Firefox, ќе се појави икона, со која кога ќе ја кликнеме, ни дава информации за веб страната на која што сме поврзани, дали е безбедна или не. На страната каде што сме моментално, е безбедна. Следно, ќе го инсталираме додатокот Avast Online Security, кој што пак има дополнителна можност за кога би пребарувале на Google. Ќе отидеме на Google и ќе пребараме нешто во моментот. Од левата страна имаме зелена икона, односно, што ме зелена значи дека веб страната е безбедна за посета. Имаме страни каде што е жолта и дава дознаење дека не е сигурна таа веб страна за посета.